уверувате на неколку пати дека ќе станете парламентарна партија, сметате ли тоа дека можете да го постигнете по овој изборен модел, имајќи предвид дека поднесените амандмани во собранието не верувам дека до тогаш ќе биде донесени да се направи некаква измена во изборниот модел? Ова е блев, значи на СДСМ, СДСМ не сака да го промени моделот, да сакаа ќе го променеа досега, немаше да чекаат цајтно дури по препораки на Венецијанска комисија, вас ве забрането одреден период пред избори да го менувате законодавството, легислативата изборна. Од друга страна, ДПМ не воопшто не сака, дуј видовме дека прави филибастеринг, значи, зошто тоа го прават големите партии? Затоа што губат по 4 пратеника од старт. Тоа значи, понатаму, во перспектива, тешко да правите влада, кога вие имате 4 пратеника од старт загубено. Овој изборен модел е скроен да им одговара само на големите партии, но ние се надеваме со оглед на апатичноста во која е фрлена земјата, значи со овој башибузук со кој што овие разбойници на власт направија луѓето воопшто да се комплетно аполитични и апатични. Очекуваме, барем јас лично, интуитивно, предвидувам дека ќе се повтори сценариот од 2006-та, ако се сеќавате тогаш, две или три партии кои беа надвор од коалициите освоија пратеници. Тоа беа НСДП на Тито Петковски и ВМРО Народна партија, ако не се лажам и Дом 1. Значи тоа беа партии со 6-7 кои што изненадија надвор од големите коалиции и без кои што потоа не можеше да се прави влада. Значи такво сценарио очекувам дека ќе се повтори, бидејќи двете големи коалиции губат, взаемно губат, губи повеќе СДСМ, тие се во пасокизација, ти ќе доживат дебакал на овие избори и сега ќе видиме кои партии постизборно ќе можат да прават влада и на кои принципи.